Го гледате најновото издание на регионалните вести на телевизија КИС. Тетовското ѓубре од наредната недела ќе се претовара во посебни контејнери во новата станица за претовар на сметот, која денеска ја промовираше директорот на јавното комунално предпријатие Тетово Џелал Цека. Тоа вети дека дивата депонија на влезот од градот во текот на месец јули ќе биде исчистена. Тетовското јавно комунално предпријатие промовираше станица каде ќе го претовара комуналниот отпад, лоцирана на само неколку километри од влезот на градот покрај автопатот Скопје-Тетово. Ѓубрето собрано домакинствата ќе се стура во инка, потоа ќе се компресира во четирите контенери, кои ќе се транспортираат во скопската депонија Дрисла каде ќе се депонира тетовскиот смет. Директорот на ЈКП Тетово Џелал Цека рече дека сите контенери собираат околу 100 тони отпад, доволно за количините на ѓубре кои се собираат во Тетово на дневна основа. Цека рече дека станицата ќе започне да функционира за неколку дена, а во меѓувреме ќе се работи на чистење на дивата депонија, каде тетовското комунално предпријатие го претовара сметот. Од ЈКП Тетово најавија дека за два месеци ќе се објави тендер за изградба на нова современа претоварна станица близу селото Фалише, каде ќе се рециклира тетовскиот смет. Проблемите со отпадот во Тетово се стари повеќе од една деценија, период кога сметот се претовараше на повеќе локации без никакви стандарди, создавајќи нови диви депонии. Последниве месеци, освен што се одлагаше, тетовскиот смет кај дивата депонија на влезот од градот повеќе пати беше запален. Изменета е програмата за уредување на градежно земјиште, ќе се реконструираат одделни улици во градот со поголема приоритетност. Советниците на Обштина Тетово денес изгласа и одлука за финансиска помош на јавното комунално предпријатие Тетово. 7,5 милиони денари ќе му додели Обштина Тетово на јавното комунално предпријатие Тетово за функционирање на претоварната станица во градот и за покривање на загуби, беше едногласно изгласано на денешната седница на Советот на Обштина Тетово. Меѓу поважните точки на дневниот ред се најде и одлуката за измена на програмата за уредување на градежно земјиште. Станува збор за подредување на работите на терен по приоритетност, без да се смени износот на проектите. При тоа, раководителот на секторот за сообраќај и патишта Хусеин Демири образложи дека ќе се реконструира улицата Гоце Делчев од православните гробишта до соборниот храм Свети Кирил и Методи, улиците Мирчацев, Јане Сандански и Кузман Јосифовски Питу. Е донесена одлука за измена и дополнена уредба за регулација на градежно земјиште на Тетово, каде се направени неколку измени и дополна за изградба на неколку улици низ општина Тетово. Исто така е донесена и одлука за доделување на средства на корист на ЈКП Тетово за доградба и на претоварната станица што е се изгради од страна на ЈКП Тетово, која е при крај, што ќе биде еден важен проект за општата чистота на во општина Тетово, каде ќе со тој проект ќе заврши и проблемот со депонирање на отпадот како претоварна станица, што ќе со тоа ќе можеме да рачунаме дека ќе имаме почист град во Тетово. Инаку градоначалничката Теута Арифи на прашање на советничката група на ВМРО-ДПМН одговори дека за 15-тина дена треба да се заврши поврзувањето и вклучувањето во електричниот систем на пречистителната станица, пошто ќе биде пуштен во функција. Што се однесува до капелата на православните гробишта во Тетово, објектот треба да биде завршен во септември.
На седницата беше усвоена и предлог одлуката за доделување на финансиска помош на граѓани кои претрпеле штети настанати од природни непогоди. Во Тетово денес се одржа тркалезна маса во рамки на проектот «Вклучување на жени од етнички заедници на пазарот на трудот», финансиран од Европската Унија, а менаджиран од страна на секторот за централно финансирање и подпишување договори. 15 вработени тетовки е еден од позитивните резултати на овој проект. Ја спроведуваме првата тркалезна маса во рамките на проектот «Вклучување на жени од етнички заедници на пазарот на трудот», проект кој што Антико во партнерство со Кир Германија Луксембург го спроведува од јануари 2016 година, проектот е предвиден да заврши сега во јули 2017. Нашата цел е всушност да ги зајакнеме капацитетите на жените од немнозинските етнички заедници и на некаков начин да им овозможиме подобар пристап на пазарот на трудот. Значи, ние работевме макотрпно веќе 14 месеци на јакнење на нивните капацитети на многу различни теми, од меки вештини, комуникацијски вештини, мотивацијски вештини, како да пишуваат мотивационо писмо, CV-то своје да си го надоградат, како да бараат активно работа, меѓутоа уште повеќе ги информиравме за бенефитите и можностите доколку се пријават во центрите за вработување и нели нормално доколку ги користат мерките на Агенцијата за вработување на Република Македонија. У овом периоду, у периоду од задњих 14 месеци, проектот е... Во периодот од 14 месеци проектот опфати 91 жена од општина Тетова. 91 жена помина низ различни активности, како курсеви, тренинзи за вештини, за еднаквост на половите, правата на жените и така натаму. Од нив преку проектот се вработени 15 жени од општина Тетово. Како дел од обуката која ја правевме, се трудевме да ги мотивираме, да бидат активни на пазарот на трудот. Резултатот е 35 жени кои го променија статусот од пасивни во активни баратели на работа. Мислиме дека е тоа добар резултат кој покажува дека жените се многу заинтересирани да дадат придонес во заедницата, семејството, а и за себе си. Имаме 3 жени кои што користат мерки од Агенцијата за вработување, а 2 се пријавиле за самовработување. Приведени двајца турски државјани поради сообраќаен прекршок, пошто било утврдено и дека нелегално престојувале во земјава. Полицијата и вчера откри голем број прекршоци при контролите на патиштата во Полошко. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера попладне привеле двајца турски државјани на возраст од 24 години, кои предходно направиле сообраќаен прекршок на автопатот Скопје-Тетово во близина на Желино. При нивен преглед утврдено е дека првиот го пречекорил туристичкиот престој во нашата земја, а вториот воопшто не го пријавил, поради што се предадени на отсекот за прекограничен криминал, миграција и странци и реадмисија. На двајцата турски државјани изречени им се прекршочни парични санкции и со соодветни решенија откажан им е престојот, односно за 48 часа ќе треба да ја напуштат Република Македонија. И во вчерашните контролни активности од сообраќајна природа и карактер, реализирани од полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, откриени се во голем број разновидни прекршоци, а повторно најзастапени меѓу нив се истите кои во континуитет се повторуваат веќе подолго време. На Тетовско гостиварското подрачје откриени се 10 лица кои ги управувале возилата без валидни дозволи, 9 нерегистрирани возила на тетовските простори, 6 возачи почетници и 8 непрописно паркирани возила. На гостиварските простори пак најбројни прекршоци биле непочитување првенство, 7 и исто толку недавање предност. Сите прекршоци заокружени се со адекватни поднесоци, односно со прекршочни мандатни платни налози, согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и Законот за возила. Савара Тетово со апел до возачите целосно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено во летниот период, зашто се зголемува сообраќајната фреквенција со доаѓањето на печалбарите, кои воедно често се учесници во сообраќајни несреќи. Деновиве на поширокото полошко подрачје веќе започнаа да пристигнуваат времено вработените во странство, односно печалбарите,
кои традиционално дел од летниот одмор го поминуваат во нивните родни места. Во првата половина на јули доаѓањето уште повеќе ќе се интензивира, а со тоа во голема мерка ќе се зголеми вкупната фреквенција на патиштата и особено низ улиците во Тетово и Гостивар. Во функција на воспоставување поголем сообраќаен ред и безбедност на подрачјето, секторот за внатрешни работи Тетово со апел до возачите целосно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодат брзината според условите на патот, да не седнуваат зад волан без положен возачки испит, под дејство на алкохол, изморени и без претходно да ја проверат техничката исправност, но и да водат сметка кога и каде ги паркираат возилата. Ова подеднакво се однесува и на домашните возачи и на дојденците, кои во најголем број управуваат силни и брзи возила, а поединци неретко не ги почитуваат постоечките знаци за ограничување на брзината. Минатата година во јули и август на Тетовското подрачје се случиле 191 несреќа, а во 73 од нив најдиректно учествувале возила со странски регистарски таблици, најмногу како резултат на пребрзо возење и неправилно вршење дејствие. Оттаму возачите треба најсериозно да ги сватат овие апели и препораки на секторот за внатрешни работи Тетово и доследно да се придржуваат на истите, зошто честопати во немал број од несреќите последиците може да бидат и трагични, односно ненадоместливи, со човечки жртви, тешки телесни повреди и голема материјална штета. Со пригодна свеченост, Сдруженијето на Срби и Македонци, културно-уметничкото друштво Бранко Чајка од Тетово, традиционално вчера го одбележа големиот празник на српската националност Видовден. Големиот празник на српската националност Видовден вчера традиционално по 25-ти пат со пригодна свеченост се одбележа во Тетово. Сдруженијето на Срби и Македонци Кут Бранко Чајка од Тетово организираше поетско читање. Срби не су дроен велики народ, али су им дела велика. Велика, док се речи Божја држа. А меѓу Србима една реч има посебну снага. Та реч нас је кроз векове одржала, реч која нас је дигла из пепела. И реч која нам ја поново дух живота подарува. Тоа е реч која Србе све свуда окуплја и забира, реч која ја у себе векове сажела, која се со страхопоштовањем изговара, една реч Видовден. На православниот празник Видовден во 1389 година се случила битка меѓу српската и османлиска војска, попозната како Косовска битка. Битката завршила со тежок пораз на српската војска и со многу човечки загуби. Поради ова на одбележувањето на празникот се оддава почит на загинатите. Видовден е голем ден за припадниците на српската националност во Македонија. Тој ден е од големо значење, се честува со посебна програма. Сдруженијето на Срби и Македонци, културно-уметничко друштво Бранко Чајка од Тетово, како и секоја година, така и ова, со своја пригодна програма, го обележува овој ден. Значи, на програмата се чита пригоден текст за и Видовден, за неговото значење, проследено со стихови поврзани со тој ден и неколку народни песни кои обележуваат тој ден. На свеченоста по повод празникот Видовден вчера беа поканети и присуствуваа сите поранешни председатели на Сдруженијето на Срби и Македонци Кут Бранко Чајка од Тетово, членови на Сдруженијето, припадници на Српската заедница кои живеат во Тетово и други гости. Ми причинува големо задоволство што пред Сдруженијето на Срби и Македонци јас како еден од основачите преди 25 години, што значи дека ова година е јубиларна, 25 годишнина која ќе ја прославиме, и сето тоа е ќе биде во знак на 25 годишни, како што и денешниот ден Видовден. Сдруженијето значи има традиција непрекинато од основањето до сега, ги назначува сите овие значајни датуми од нашето културно, просветно и историско збивнување.
зашто Срби и Македонци са братски народ на сите простори каде што живееме, ги негуваме овие, сакаме да ги негуваме овие вредности, што еве и во овој случај се обидуваме тоа да го направиме. Ќе ни биде задоволство да ова јубиларната 25 годишнина уште по свечено ја одбележим и ја дочекаме. Тоа што ќе се случи отприлике некаде во септември месец. 25 годишнината од постоењето Сдруженијето на Срби и Македонци Кут Бранко Чајка од Тетово со свечен концерт ќе ја прослави во септември. Успешно четврто издание на фестивалот Гостивар Future Music Festival. Настанот има мисија преку музиката да ги слави различностите и со животот како придобивка на Гостивар. Во духот на мултиетничноста и мултикултурата на Гостивар помина синокешното четврто поред издание на музичкиот фестивал Гостивар Future Music Festival, организирано од Советот на Млади. Фестивалот со кусопоздравно обраќање го отвори градоначалникот Невзат Бејта. Преку музиката беше испратена порака да се чува и негува со животот и да се почитуваат различностите како голема придобивка на Гостивар. Градскиот плоштад беше полн со публика, граѓани од сите возрасти излегуа да уживаат во музиката и да им ја дадат својата поддршка на младите музичари. Се пееше на македонски, на албански и на турски јазик, а бендот што ги придружуваше пеачите беше составен од музичари од различни националности. Znam kje dojde na utro, utro za mene, ali nova zora kje te donese. На сцената настапија млади талентирани музички имиња од Гостивар, кои заеднички ја изведуваат и химната на фестивалот од Гостивар со љубов. Настанот е дел од програмата за одбележување на Денот на Општина Гостивар, 29 јуни. Поранешниот премиер и лидер на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски е обвинет во три случаи: Титаник, ТНТ и ТЕНК, и се товари за злосторничко здружување, злоупотреба на средствата за финансирање на изборната кампања, повреда на избирачкото право, злоупотреба на службената положба и овластување и примање награда за противзаконито влијание. САЕО бара притвори за поранешните министри Милиана Киески, Елизабета Канческа-Милевска и Гордана Енкуловска, поранешниот директор на УБК Сашко Мјалков, Мартин Протуѓер, Владимир Пешевски, Драган Павловиќ Латас. Нов земјотрес ја стресе Македонија. Пред неколку часа потрес со 2,6 степени по Рихтер со епицентар во Охрид се случил на длабочина од 2 километри. Предходно охриѓани ги разбудија два земјотреси. Првиот земјотрес, според информациите од Европскиот Медитерански сеизмолошки центар, е регистриран во 2 часот и 37 минути, со магнитуда од 3 степени според Рихтеровата скала. Епицентарот бил на 8 километри источно од Охрид, на длабочина од 5 километри. Вториот потрес се случил во 4 часот 41 минута, бил со магнитуда од 3,1 степен според Рихтер, со епицентар 13 километри североисточно од Охрид, на длабочина од 1 километар. За неколку дена се регистрирани 800 потреси во Охридскиот регион.
Без исполнување на неколку услови или без согласност на представниците на немнозинските етнички заедници нема да има трансформација на косовските безбедносни сили во војска на Косово, порача генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Како што јави дописникот на МИА, Столтенберг додал дека е многу значајно трансформацијата да биде во согласност со целата регулатива и уставот. Запрашан дали НАТО ќе се спротистави на формирањето на војска на Косово, тој изјави дека алијансата е фокусирана на случувањата и е во постојани консултации и блиски контакти со косовските власти околу ова прашање. Ја искажав мојата загриженост во врска со последните иницијативи за формирање војска на Косово без исполнување на необходните услови, поточно без согласност на представниците на немнозинските етнички заедници во Косово. Формирањето на војската треба да мине преку парламентарен процес и треба да биде во согласност со уставот, изјави Столтенберг. Австралиската полиција денеска поднесе обвинение против Джордж Пил, главен благајник на Ватикан, поради сексуално насилство. Австралискиот кардинал Джордж Пил е главен финансиски советник на папата Франциско и највисок католички духовник во Австралија. Тој е највисок представник на Ватикан обвинет за сексуално насилство. Според полицијата, против Пил има голем број пријави, но не е прецизиран нивниот број. Католичката црква во Сиднеј негира обвиненија на австралиската полиција. Во минатото биле поднесувани пријави во полицијата во врска со наводни сексуални насилства во австралискиот град Баларат во периодот од 1976 до 1980 година, кога Пил бил свештеник таму како и во источниот Милбурн од 1996 до 2001 година, кога тој бил архиепископ. Администрацијата на американскиот претседател Доналд Трамп постави нови критериуми за визните апликанти од шесте претежно муслимански земји и сите бегалци на кои ќе им е потребно блиско семејство или бизнис врска со САД. Новите упатства испратени до американските амбасади и конзулати вчера велат дека апликантите од шесте земји мора да докажат врска со родител, сопружник, дете, возрасен син или ќерка, зет, снаа, брат или сестра во САД, баби и дедовци, внуци, тетки, чичковци, братучеди, вереници или други членови на поширокото семејство не се сметаат за блиски врски. Италијанската влада се закани дека ќе го спречи пристапот до пристаништата за странски чамци кои превезуваат мигранти до бреговите на државата. Минатата година повеќе од 180.000 мигранти беа спасени од Медитеранот и однесени до италијанскиот брег. А податоците за првите 6 месеци од оваа година покажуваат раст од 14% во однос на истиот период во 2016 година. Европскиот комесар за миграција Димитрис Аврамопулос изјави дека другите земји членки на Европската унија треба да превземат одговорност во најскоро време, пишува Financial Times. Денес имавме сончево и многу топло време. Дуваше умерен на повеќе места повремено засилен југозападен ветер. Утринските температури се движеа од 17 до 21, додека максималните дневни од 22 до 37 степени Целзиусови. УВ индексот изнесуваше 9. Утре ќе имаме сончево и многу топло време со слаб до умерен југозападен ветер. Утринските температури ќе се движат од 20 до 25, додека максималните дневни од 27 до 39 степени Целзиусови. УВ индексот ќе изнесува 9. Овде го завршуваме денешното издание на регионалните вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.